Имајќи во предвид дека утре следува закажан состанок во Страсбург, договоривме наредна средба на 26-ти во истиот термин, 1:30 послепладне. На масата беше ставен предлог за теми за разговор од страната на ДУИ, но секако се најавени и теми за разговор од страна на СДСМ, од страна на ВМРО-ДПМНЕ и од страна на господинот Менду Тачи или ДПА. Не отворивме никакви разговори за самите теми, заради тоа што претходно мора да се решат одредени прашања, а тоа се принципиелност во самите предлози, рамноправност во учеството на сите во самите предлози и гаранција за спроведување на сето она што ќе биде договорено. Очигледно, некој исчекор нема, но секако договоривме нов термин на 26-ти, знаејќи дека утре исто така предстои средби во Страсбург. Не отстапувате, господине Заев, од вашето барање за техничка влада? Не сме дојдени до барањата на било која од страните кои што се присутни, тоа се четирите најголеми политички субјекти во државата. Воопшто не сме дојдени да разговараме за барање на било која од четирите страни. Секако, нашите се јасни барања, ниту во одреден момент се отворени новие средби, ниту нашите, ниту било кој од присутните. Сѐ уште се разговара за принципиелноста или принципите при влез во евентуални преговори, рамноправноста на сите во сите тие преговори, како гаранција за чесен пристап и фер однос на сите при евентуално влегување во преговорите и апсолутно гаранција за евентуално што би се договорило на самите преговори за нивното практично спроведување. Господине Заев, договор за формирање преодна влада, па преговори или пак разговори за формирање преодна влада? Нашиот став е јасен, ние бараме преодна влада, која што сам по себе доволно широк термин, ги дава повеќе алтернативи на таа преодна влада, која што може да биде технократска, од администрацијата, експертска, од експерти, може да биде и политичка, секако, но не сме дошле воопшто да разговараме за сите овие наши барања или барања на било кој од страните. Ние го аргументираме нашето барање како независна институција која што ќе биде влада во одреден период заради враќање на сите состојби во нормала и подготовка на Македонија за предвремени парламентарни избори. Очекувате ли напредок утре на срештата во Страсбург? Не можам да кажам ништо. Ако има нови идеи од пратениците од Страсбург, од претставниците на комисиите, тогаш би можело да се случи некој напредок. Утре попладне ли е средбата? Утре попладне е средбата. Имаше брифинг од вашата партија дека ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ и ДПА настапуваат како едно. Кои се нивните позиции? Ако би го кажал тоа, би навлегол нечесно во детали на тоа што се разговара. Јас реков, рамноправност бараме, принципите да бидат поставени и апсолутно фер шанси за било која од страните што влегува во евентуални преговори, доколку се отворат преговори. Господин Заев, нашите въпроси са посрещани с мълчание от управляващите последните няколко дни. Вие с какво поведение на хората, с които сядате на масата за преговори, се сблъсквате? Ние сме демократска партија и реков, и покрај тоа што нашето искуство во делот на преговорите не е сјајно, односно на еден начин сме обесчестени со сите тие снимки кои што излегоа, со сите тие телефонски разговори дополнително кои што се снимале со години, со Палома хартијата и она што се случи во пракса после преговори за избирачкиот закон, како Демократска партија веруваме во дијалог, веруваме во преговори, но апсолутно веќе многу поискусни, бараме тоа што денеска ви го соопштувам. Принципиелност, фер, рамноправен третман во преговорите и апсолутно гаранција од меѓународниот фактор за евентуално ако се влезе во преговори, секоја точка што ќе се договори мора да постои силна гаранција за нејзино практично реализирање. Рековте се среќавате на 26-ти повторно. Зошто се среќавате ако нема сигнали дека може да се доближите во ставовите? Заради тоа што логично беше исчекувањето да видиме дали Предлози има од Страсбург, една од причините зошто би закажале нов термин, кога денеска нема исчекори. И втора шанса е да дадеме шанса на дијалог. Ние сме и, впрочем, тука. Некои не прашуваат што барате вие, таквите кои што толку пати сте излажени од власта. Ние сме овде. Од иста таа причина и на 26-ти, и кога и да се закаже дијалог, ние ќе бидеме овде. Но апсолутно правилата мора да важат подеднакво за сите и правилата мора да доведат до гаранција за нивно практично реализирање. Мислам дека тоа го очекуваат од нас граѓаните. Ние сме само поединци кои што во ова време сме лидери на политички партии и нашата одговорност ја носиме пред тие што ги застапуваме. Јас опозиционерите, а секој соодветно од присутните. Каква е позицијата на албанските партии во преговорите? Како што реков, значи, имавме еден предлог на маса. Дел од тие точки се прифатливи, но исто така и Демократската партија на Албанците ќе ги постави своите точки за кои што мислиме дека би се разговарало. Значи, на Кои се ваши точки? За тоа не можам сега да ви кажам точно, поради тоа што овие точки ќе се договорат во телата на нашата партија. А готови ли са албанските партии в Македонија на някакви отстъпки в преговорите? Принципно. Се што ќе се договори, значи, ќе биде договорено измеѓу сите политички партии. Така да и албанскиот фактор ќе биде активно вклучен и тие ќе излезат и ние, значи, со наши конкретни барања и точки. Господине Христи, прифатливо ли е за ДПА формирање преодна влада? Тоа дискутираме, значи, за се. Сега не можеме да кажеме за точките, значи, кои што ќе бидат ставени како рамка.